Od București makedonskada fudbalska reprezentacija otpatuva во Амстердам. Таму е екипата на ТВ-21 за одблиску да ги следи подготовките, а и мечот со Холандија. Фудбалерите тренираа во спортскиот центар на најреномираниот клуб во Холандија. Jemi këtu në qendrën sportive të klubit futbolistik Ajaxi, ku përfaqësuesja Verde Kuqe po zhvillon stërvitjen parandeshjes me Holandën. Tulipanët tashmë kanë siguruar plasman për në fazën e nokautit, ndërsa përfaqësuesja Maqedonisë së Veriut me ndeshjen me Holandën e përfundon aventurën e kampionatit evropian Euro 2020. Por parolot na Futbolskata Federacija na Makedonija, Faton Zil Behari, кој цело време беше покрај играчите, за ТВ-21 вели дека фудбалерите сакаат на дуелот со Холандија да остават позитивен впечаток, бидејќи како што додава, историјата е испишана со самата квалификација на Евро 2020. На туриште пас дундеш ве то хумбура, ндијехе да јо. Ешт факт че на спорт, апо на жду гар, ти гркон резултат позитив. Да не куште кур хумб, ндијехе, пор ситуата ешт нјеци кур пар пара се та виним, да широем та вандојм шен на нје турне мадор, ку марим пјес пар херт пар, сепсе историја ешт бър ме вет квалификими. Иако Македонија нема шанси за натамошен пласман, Зил Бехари вели дека во екипата се уште постои мотив за играчите да го дадат својот максимум. Мислам дека нука мотив мот мат се са да луаш ме Холанда на ние кампионат европјан. Се шмитсоре кио, луаш на европјан, да мислам дека еден кој 90 минути дуе да си јоген максималист, да мотиви ја шти праниш. Дешја Мачонија вериот Холанда да живелот да на нора тета мадиет на стадиумин и цилен ба емрен е легенда со фудбалот Холандес Јоан Кројф. Пар телевизионен 21 нга Амстердаме Артан Нухију.